Погледајте, ќе искочи веќе, како му се дава, навамо искача. Тамо беше едно затворище, погледај ги овие овде, погледај, сви, таче. Таче, узурпирано е онај површина што е наменена за пешаци. Попрашуваш. Дали од секогаш било така во градот? Не, сегаш не било. Овак не било. Сега во последно време како да има повеќе маси и столови. Да. Тежно нема куди да одиме. Мора да се трзаме, мора да веркам. Да, душ. Доколку тие исти корисници на јавно прометна површина имат решение одобрено од страна на општина Куманово, тогаш не станува број за узурпација. Инспекцијските служби одат редовно, ги контролираат и доколку имаат такви издадени решенија, одобрени од страна на општина Куманово, тогаш ние согласно нивниот елаборат, каде што точно треба да биде обележено каде да им бидат маса, каде столови, тоа го проверуваме. Сега доколку има некоја неправилност, тогаш тоа им наложуваме да го коригира. Доколку нема никакво одобрение, тогаш станува збор за узурпирање. Тогаш се наложува да се тргнат, односно да поднесат парање во општина, а во меѓувреме да бидат отстранети масите и столовите. Искуството покажува дека во минатиот период има општина Куманово им издава на сите кои побарале угостители. Ние исто така имавме акција која што се врз основа на инспекцијските служби, се донесе закон за промена на таа одлука, како да изгледаат тие бабчи и така натаму. Тоа се регулира и сите угостители нормално, редовно си ги надополнуваат нивните барања. Со пријава до надлежна инспекција во општина Куманово има комунални и градежни инспектори кои што постапуваат по тие пријави. Секој оној кој што не поседува уредна документација за поставување на урбана опрема ќе биде дислоцирано таа локација и ќе му биде издадено решение да ги тргне столовите и масичките. Минимално треба да се обезбеди простор за нормална фреквенција на луѓето на јавните прометни површини.